Председателот Иванов не прифаќа ерга омнес решение за прашањето за името. Овој став, велат од неговиот кабинет, е принципиелен. Ставот на председателот е принципиелен и конзистентен со ставовите на сите досегашни председатели. Тој став е дека председателот Иванов не прифаќа решение за прашањето за името за севкупна употреба или ерга омнес. Средбата со министерот Никола Димитров ќе се одржи утре. Предпладнево министерот за надворешни работи, кој синоќе се врати од Брисел, побара да се сретне со председателот Иванов за да го информира за текот на разговорите со неговиот грчки колега Коцијас. И премиерот Заев најави дека веднаш по телефонскиот разговор со премиерот Ципрас ќе ги сподели деталите со председателот, со институциите и со лидерите на партиите. А вчера кабинетот на Иванов соопшти дека тој е информиран селективно, дека не е запознат со договорената рамка за можно решение на разликата околу името, со средбите што се одржаа во Њујорк и во Брисел, со составот на правните тимови кои работат на текстот на билатералниот договор и дека не ги добил побараните документи. И шефот на опозицијата се чувствува исклучен од процесот, ги смета за спекулации информациите дека доколку се постигне договор, Заев и Ципрас ќе го подпишат во Преспа. Ние сме надвор од процесот, конкретно сме исклучени од било каква информација. Она што најчесто го добиваме како информација е од новинарските надписи, текстови и она што во нашиот јужен сосед се лифирува како вест. Така што апсолутно немам што да додам на тоа што вие ми го кажавте. Инаку Преспа е еден убав град во Република Македонија, каде што има едно прекрасно езеро. Последен пат владата ги запозна државните и политичките лидери со текот на разговорите со Грција на лидерската средба пред десетина дена. По неа Иванов изјави дека очекува пишана информација, а Мицкоски дека ставот на ВМРО-ДПМН е ист. Уставот не треба да се менува.